Како започнавте со роботиката? Значи, јас од мал ме интересирало како разни уреди во домаќинството функционираат и ме интересирало исто така што има внатре во нив и како има. И тој човек што ме доведе до ова е дедо ми. Со дедо ми, кога бев помал, цело време во неговиот подрум раштрафувавме различни уреди во домаќинството, разговаравме како работат и тоа мене ми стана хоби овие години. Мене ми е хоби да правам од стари материјали и од стари електронски уреди некои нови изработки. И тоа ме доведе до роботиката. Јас започнав така што почнав уште од мали години да ги отварам електронските колички на далечинско и откога почнав тоа да го правам, некако дознав дека сакам да дознам работите како работат и да сознам нови работи од тие работи и да ги користам роботите да им помагам на луѓето во иднината за секакви цели. Што очекувате од учеството на First Global Challenge? Од учеството на овој натпревар, јас и другар ми очекуваме да се запознаеме со луѓе од целиот свет, да се запознаеме со нивните мислења за роботиката и со нивните култури. Очекувате и успех? Да, успех, па да, очекуваме и успех секако. Но не би биле многу разочарани. Исто. Јас очекувам да запознам нови личности и да се стекнам со нови знаења кои што би можеле да ми помогнат во иднина за моето средно и понатамошно образование, а исто така да се стекнем и со различни култури на различните народи на планетата Земја.